Во денешниот дневник на ТВ може ке гледате. Час поскоро потребен е дом за стари лица и дневни центри, порачаа граѓаните од третото доба во рамки на неделата за грижа за стари лица. Алармантен е трендот на опаѓање на менталното здравје кај девојчињата во адолесценција. Дезинформациите прават големи штети во туризмот. Општина Охрид ги повика доверителите да ги пријават своите побарувања со цел спогодбена наплата. Шефот на НАТО на турнија по Балканот предупреди на руското влијание во регионот. За најавените и останатите настани ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со повремени и кратки сончеви периоди, ветровито и свежо со максимална дневна температура до 13 степени. Утре во Северна Европа и во Скандинавија нестабилно време со врнежи од снег. Врнежи од дожд се очекуваат во поголем дел од Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Во останатите предели од Европа стабилно време со локална облачност и постудено. На Балканскиот полуостров ќе превладува облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и свежо. На планините со врнежи од снег. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 8 до 17 степени. Во Македонија во среда ќе превладува облачно и нестабилно време со слаби врнежи од дожд, ветровито и свежо. Над 2300 метри надморска висина ќе провејува слаб снег. Минималните температури ќе се движат во интервал од 2 до 9 степени, додека пак максималните ќе достигнат до 7, односно до 16 степени. Во Охрид во среда ќе превладува облачно и нестабилно време со слаби врнежи од дожд, ветровито и свежо. Минималната температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12 степен. Во Охрид во четврток и петок ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Минималната температура од 5 степени, додека дневната ќе достигне до 12, односно до 11 степени во петок. Во сабота облачно и нестабилно со врнежи од дожд, ветровито и студено време. Во вечерните часови, во текот на ноќта, сабота кон недела, врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег. Минималната температура од 1 степен, додека пак дневната ќе достигне до 12 степени. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Правни субјекти, исполнете ги вашите законски обврски од областта на безбедноста и здравје при работа со наша помош. Превентива инжиниринг село Оробник. Вршиме прегледи и испитувања на работната средина и опрема, мерење на заштитното заземјување на електричната инсталација во објектот, обука за безбедност и здравје при работа на вработените лица, испитување на физичките штетности, микроклимата и осветленоста во работните простории, изготвуваме изјава за безбедност согласно Законот за безбедност и здравје при работа. Единствени сме во регионот.
брзо, точно, навремено и по најниски цени. Превентива инженеринг, село Оровник. Супер акција во Миса Маркети. Пилешки гради 249 денари, специјал шунка 239 денари, чаден свински врат или чадена свинска печеница 399 денари, Баварија Ајдамер 399 денари, зоги пилешки котлети 105 денари, пилешки крилца 149 денари, лосос филети 249 денари, златна мешавина 79 денари, линолада голд 239 денари. Пазарете. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. На граѓаните во третото доба во Охрид и Дебрца им е потребен дом за стари лица и дневни центри. Нашите постари граѓани се осамени. Голем дел од нив имаат потреба од помош во обавување на секојдневните активности, а не е мал бројот и на оние кои имаат и потреба од материјална помош за екзистенција. Денеска групата за поддршка на стари лица која работи во склоп на Црвен крст Охрид под мотото «Сите сме нивни деца» подсети дека заедницата треба да покаже повеќе свесност за потребите на овие граѓани. Тие изготвија иницијатива за изградба на дом за стари лица која ќе ја поднесат до локалната власт. Дом за стари лица и дневни центри се необходни во Охридскиот регион. Групата волонтери за поддршка на стари лица која работи во склоп на Црвен крст Охрид, денеска под мотото «Сите сме нивни деца» подсети дека заедницата треба да покаже повеќе свесност за потребите на граѓаните од третото доба. Во рамки на одбележувањето на неделата на грижа за стари лица, на отворен ден тие ја презентираа иницијативата за изградба на дом за стари лица која ќе ја поднесат до локалната власт. Охрид и Дебарца и регионот немаат таков дом и немаат такви дневни центри и тоа го правиме еве денеска на свој начин, целата група, сите гости, ние ќе го означиме да укажиме на локалната заедница, на локалните заедници, на оние кои раководат, кои носат одлуки, дека на вистина треба. Ние за тоа оформивме одредени и материјали, иницијални материјали, значи и пишани. И мислам дека е на одреден начин една круна еве денеска во овој ден да го означиме и како почеток на едно сериозно проектно ое размислување за да почнеме да градиме такви и дневен центар, но особено дом за стари лица. Бенефитот од сместување, нега и социализација во дом е од непроценлива важност за здравствената и психофизичка благосостојба на старите лица за кои нема кој да се грижи. Постарите граѓани ни се осамени, потребен им е разговор, дружење, но има и доста лица кои се борат за екзистенција, на кои им е потребна социјална помош, лица на кои им е потребна поддршка во обавување на секојдневните работи, велат волонтерите од групата за поддршка на стари лица која функционира 8 години под закрилата на Охридскиот Црвен крст. Повеќе од 20 души волонтери овде работиме. Значи во секој понеделник доаѓаме во текот на целата година и прво се јавуваме телефонски на корисниците кои што ги имаме при овде да се договараме со нив, ги прашуваме какви проблеми имаат, што треба да им се помогне. Секој понеделник, ние си знаеме, веќе дека секој понеделник, од 10 сатот до 2 сатот сме овде.
и каде што треба, ако има потреба за помош на старите лица, и тоа го правиме, одиме дома на домашни посети. Волонтерите покрај помошта која ја даваат на старите лица во секојдневниот живот организираат и дружења, разни настани, распишуваат литературни и ликовни конкурси, во соработка со училиштата, се вклучуваат во еколошки акции, во разни едукативни работилници за здравјето во соработка со медицински лица од јавните здравствени установи во градот. Ова група за подршка на стари лица е многу креативна, многу корисна и многу потребна. Сега, за ова недела кога се припремавме, кажа и навистина со мала доза на огорченост колку се револтирани што градот се уште нема дом за стари лица, така да нивна иницијатива е, да, која што ќе се поднесе и до локалната самоуправа, да Охрид конечно добие еден центар, еден дом за грижа за стари лица, во кој што оние кои што навистина се на некој начин ги има многу такви и во Охрид, и во Дебарца, кои што се запоставени, кои што живеат сами, на кои што и децата или било кој од роднините не им се тука, имаат многу тешкоти да обстанат секојдневно и да некој се грижи за нив. Неделата на стари лица Црвен крст Охрид традиционално ја одбележува оваа година од 20 до 26 ноември, во рамки на која волонтерите од групата за грижа за стари лица ги презентираат бројните активности кои ги преземаат за квалитетно и достоинствено стареење на старите лица во регионов. Алармантен е трендот на опаѓање на менталното здравје кај девојчињата, покажуваат резултатите од спроведеното истражување во 2022 година во рамки на меѓународната ХБСЦ студија. 15-годишните девојчиња се почесто имаат проблеми со менталното здравје, а остануваат отворени многу прашања за тоа како децата и младите да живеат поздраво, побезбедно и повклучено во семејството, училиштето и заедницата. Покажуваат резултатите од спроведеното истражување во 2022 година во рамки на меѓународната ХБСЦ студија однесувања поврзани со здравјето на децата на возраст од 11 до 15 години. Резултатите беа презентирани во големата сала во Општина Охрид пред представници од училиштата од Југозападниот регион, стручни соработници и ученици од Охридските училишта, училишни координатори од соседните градови, како и представници од секторот за образование при Општина Охрид. Сиромаштијата и традиционалната култура ги држи децата на најдолното скалило на хиерархија на моќ и остварување на своите права. Родовите нееднаквости имаат големо влијание врз општата благосостојба на децата и младите. Родовите нееднаквости ги засегаат сите млади независно од нивната припадност, уверување и ориентација. И девојчињата и момчињата се жртви на нееднаквоста, но своето страдање го изразуваат на различен родово обоен начин, покажуваат анализите. Присутните има можност да согледаат каде се наоѓаат нашите млади во однос на своите врсници од другите земји по различни прашања важни за нивното физичко, ментално, сексуално и социјално здравје. Исто така, учесниците има можност и да се вклучат во дискусија со цел напредување на благосостојбата и здравјето на децата и младите во нашата држава. Овој настан беше во организација на Центарот за психосоцијална и кризна акција Милинска, Филозофскиот факултет во Скопје, Универзитетот во Тетово и Општина Охрид, а го реализираа членови на националниот тим на студијата ХБСЦ и регионалните координатори од Југозападен регион. Дезинформациите кои станаа дел од секојдневието во интернет ерата прават големи штети врз туризмот. Лагите и негативниот наратив поврзани со превисоки сметки од хотелско-угостителските објекти во Охрид, од плажи, сендвичари и пекари се особено актуелни пред и за време на туристичката сезона. Пропагандата «Охрид е најскап» го урива имиџот на градот Охрид како главен туристички центар. И туризмот не е имун на дезинформациите, кои станаа секојдневие во интернет ерата, по социјалните медиуми и по порталите. Често се споделуваат лаги и манипулации, кои го уриваат имиџот на градот Охрид како главен туристички центар. Лагите поврзани со превисоки сметки од хотелско-угостителските објекти во Охрид, од плажи, сендвичари и пекари, се особено актуелни преди за време на туристичката сезона. Неодамна, со огромна брзина на социјалните мрежи се споделуваше фотографија од Охридски геврек со цена од 130 денари. Оваа фотографија се испостави дека е лага и дека е од Скопскиот аеродром.
но се споделуваат лажни фотографии кои често се и фотошопирани, изменети наменски за да предизвикаат револт и подсмев кај домашните гости. Овие дезинформации и манипулации прават штета, особено врз домашните туристи, кои читајќи ги медиумите, имаат впечаток дека Охрид е поскап од сите туристички дестинации во регионот. Штета е што од да речам од нашите кои ни произлегуваат таквите дезинформации, ретко кога странци тоа ќе го направат, се разбираме, и се во корист на ситни интереси. Односно, а тие во најголем дел се, како што рековте, дезинформации. Оно што сакам секогаш да го потенцирам е дека нема високи или ниски цени, туку што добивате за оно што го плаќате. Тоа е вистинското. Имате затоа хотели од 5 звездика што ќе платите, што ќе добиете. Имате сместување од низок ранг, што ќе добиете. Важно е да за вредноста, за парите да добиете. Се споделуваат изманипулирани искуства за лоша услуга, лош квалитет и слично. За угостителите, ова е еден вид пропаганда против Охрид. Нека секоја година сме сведоци на некоја негативна кампања. Ево и ова година покажа дека ниту сме скапи, ниту е Охрид гнасен, ниту езерото е загадено. Самите бројки на туристи покажуваат дека Охрид заслужува малце повеќе внимание и самите гости знаат да го ценат тоа што го гледат во Охрид. Ка никој од гостите не се пожалил на цената, никој не се пожалил на квалитетот. Во Охрид можам да кажам дека е една од најевтините балкански дестинации. Сме биле и на други места, гледаме дека веќе и во соседството дестинациите туристички се поскапи. Научната фела смета дека во битката со напливот на дезинформација и најголемата улога ја имаат професионалните медиуми, кои треба да возвратат со вистина и факти за разобличување на лагите. Јас би рекол дека на дезинформациите мора да влеземе, се бориме со информации. Што значи со да ги со факти. Фактите се, како викаат, пред фактите и боговите молчат, и веројатно кога нема да ја постигна целта дезинформациите, веќе изворите на дезинформација ќе полекано сигурно ќе згаснат. Денес е отворен светот. Брзо стигнувате до информации, само треба да на таква информација брзо да дезинформација да одиме со вистинска информација, таа брзо ќе изгуби во своето значење. Лага е дека во Охридските кафулина се продава најскапото кафе. Голем дел од порталите во јули годинава објавија дека еспресо во Охрид чини од 90 до 150 денари, што не е точно. Во голем број кафулина во центарот на градот еспресо има и за 70 денари, а надвор од централното подрачје еспресо има дури за 40 денари. Дезинформација е дека Охрид е поскап од Црна Гора, Хрватска, Грција и Албанија. Во сите земји во регионот, цените на угостителските услуги се релативно поскапи во однос на Охрид. Виното Вранец Требеништа на Охридската винарија Стојан и Синови освои бронзен медал на сајмот Винска визија на Отворен Балкан, кој се одржа во Белград, Србија. Охридската винарија Стојан и Синови, ако е релативно млада винарија, успешно го трасира својот пат помеѓу малите семени винарии на пазарот. На сајмот Винска визија на Отворен Балкан, кој се одржа во Белград, Србија, виното Вранец Требеништа на оваа винарија освои бронзен медал. Бронзениот медал за нашиот Вранец Требеништа со освоени 86 поени, втора година како учесници, позитивни коментари за нашите вина, преубава атмосфера, успешно завршена уште една презентација на нашите вина, велат од винаријата за впечатоците од саемот. Саемот е можност за промоција на културолошките идентитетските одбележија, традиции и обичаи, како и поттик за домашната економија преку пласман за македонските производи. Винаријата Стојан и Синови ја збогатуваат охридската туристичка понуда, продолжувајќи семена традиција долга 50 години. На љубителите на автохтоните вина им нудат повеќе сорти со потекло од охридскиот регион, пропратено со уживање во прекрасен амбиент на винаријата и околината. Годинава вкупно 74 македонски винарии и дестилерии со своите производи се презентираа на вториот поред вински сајм на Отворен Балкан.
Општина Охрид ги повикува доверителите да ги пријават неплатените побарувања по основ судски и извршни решенија. За обврските на општината, комисија формирана од страна на градоначалникот ќе преговара со сите доверители кои се јавиле на јавниот повик за спогодбено утврдување на износот на обврските, односно намалување на обврските за општината. Општина Охрид објави јавен повик до доверителите да ги пријават неплатените побарувања по основ судски извршни решенија. Рокот за пријавување на побарувањата е 7 работни дена од денот на објавување на јавниот повик, не сметајќи го денот на објавување. Право на пријавување на побарување имаат сите доверители за доспеанија неплатени обврски по основ на правосилни судски решенија или други извршни исправи или по друг основ, доставени за наплата до Трезорот при Министерството за финансии, заклучно со ноември 2023 година, а со цел спогодбено утврдување на износот. Периодот за преговарање е утврден помеѓу 1. декември и 10. декември годинава по повик на Општина Охрид. По детални информации сите заинтересирани правни субјекти може да добијат на телефонскиот број 046-262-492 локал 103 или на електронската адреса finance@ohrid.gov.mk. По завршување на јавниот повик, Општина Охрид ќе ги разгледа пристигнатите пријави, а градоначалникот ќе постапи во согласно со Законот за финансирање на единиците на локална самоуправа. За обврските на Општината, комисија формирана од страна на градоначалникот ќе пристапи кон преговори со сите доверители кои се јавиле на јавниот повик за спогодбено утврдување на износот на обврските, односно намалување на обврските за Општината, за што ќе се состави и подпише записник за секој доверител, пошто ќе се пристапи кон склучување на спогодба. Општина Дебрца го започна процесот на креирање на новиот буџет за 2024 година. Партиципативното буџетирање и вклучувањето на граѓаните и граѓанските организации при креирање на буџетот е наш приоритет, велат од Општина Дебрца при започнувањето на процесот на креирање на буџетот за 2024 година. Оттаму ги повикуваат жителите да се вклучат со нови идеи, предлози, сугести, пополнувајќи го со одветниот формулар објавен на веб страницата на Општината. Во рамките на процесот ќе биде одржан и отворен ден на 5.12.2023 година во вторник со почеток од 10 часот во салата за седници на Советот на Општина Дебрца, каде поканети ќе бидат председателите на местните заедници да ги дадат своите идеи, односно поканети се сите граѓани на Општина Дебрца да дадат свој предлог, идеја, мислење. Секој пополнет формулар и секоја идеја ќе биде темелно прегледан од вработените во Општината и предлозите за нови проекти ќе бидат земени во предвид при креирање на буџетските програми во следната година, велат од Општина Дебрца. Просечната месечна исплата нето плата по вработен во септември годинава изнесувала 37.876 денари, покажуваат информациите од Државниот завод за статистика. Тоа представува зголемување за 16,4% во однос на истиот месец 2022 година. Анализите од на Заводот за статистика покажуваат дека ваквото зголемување се должи пред се на растот на просечната месечна исплата, нето плата повработен во секторите. Снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација 25,8%, јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување 24,8%, снабдување со вода, отстранување на отпадни води, управување со отпади, дејности за санација на околината 20,5%, просечна месечна исплата бруто плата во септември 2023 година изнесувала 56.893 денари. Ученици во основни училишта во Охрид учеа за тоа што е корупција и колку е штетна за општеството. Кампањата за борба против корупција «Бидете херои на честноста» ја спроведува Државната комисија за спречување корупција. Охридските основни училишта Братство Единство и Живко Чинго се вклучија во кампањата за борба против корупцијата «Бидете херои на честноста». Кампањата е предводена од Државната комисија за спречување на корупција е дел од активноста за антикорупција и интегритет, спроведена од Канцеларијата на Меѓународната фондација за изборни системи ИФЕС во Скопје со финансиска поддршка обезбедена од УСАИД.
Пред присутните ученици се обрати председателката на Државната комисија за спречување на корупција Билјана Ивановска, која е истакна важноста на едукацијата на учениците за корупцијата уште од најмала возраст. Актерот Игор Ангелов пак преку диалог и интеракција ги вклучи учениците во приказната за борба против оваа штетна појава во општеството. На настанот беа доделени и награди за ликовни и литературни творби на теми поврзани со борбата против корупцијата. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Пораки за деескалација на случувањата меѓу Косово и Србија за зголемено присуство на НАТО во Западен Балкан и предупредување за руско влијание ја одбележуваа тридневната турнеја во регионот на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Тој денеска пристигнува во Скопје, каде утре ќе биде дел од неформалниот лидерски состанок на НАТО сојузниците од регионот. Столтенберг беше во посета на Белград, каде се сретна со српскиот председател Александар Вучич. Трупањето сили на српската армија во близина на границата со Косово нема да помогне да се смири ситуацијата, кажа Столтенберг, во Белград додавајќи дека КФОР, војната мисија на НАТО на Косово, го спроведува својот мандат и ќе обезбеди мирна средина и слобода на движење за сите заедници. Столтенберг со Вучич разговарал и за рестартирање на заедничките вежби на вооружените сили на Србија со НАТО, кои Србија ги прекина по почетокот на руската агресија врз Украина. Пред да отпатува за Белград, Столтенберг беше во Приштина, каде рече дека зголемувањето на војното присуство на алијансата на Косово за 1000 војници покажува колку сериозно алијансата ја сваќа со стојбата во последните месеци. Шефот на НАТО го посети и Сараево, каде изрази загриженост за сецијонистичката реторика на поделба и руското влијание. Министерот за одбрана на САД Лојд Остин ненајавено го посети Киев во обид да го задржи протокот на пари и оружје за Украина, иако американските и меѓународните ресурси се затегнати поради новите глобални ризици, предизвикани од конфликтот меѓу Израел и Хамас. Остин, кој вчера отпатува во Киев со воз од Полска, се состана со председателот Зеленски, министерот за одбрана Умеров и началникот на генералштабот генерал Залужни, пренесува Associated Press. Остин објави дека Пентагон ќе испрати дополнителни 100 милиони долари оружје во Украина од постоечките резерви на САД, вклучувајќи артилерија и муниција за системи за противвоздушна одбрана. Пакетот вклучува уште еден артилериски ракетен систем со висока мобилност или Химарас. Првата снимка од работниците затрупани за време на уривањето на тунелот во изградба пред повеќе од една недела во Индија беше објавена денеска и ги прикажува вкупно 41 работник како стојат во затворен простор и комуницираат со спасувачите. Во видеото 30 на секунди обезбедено од властите може да се видат работниците кои носат шлемови како стојат во полукруг пред камерите. Видеото е снимено со помош на медицинска ендоскопска камера која била вметната низ цевка со диаметар од 15 сантиметри. Работниците беа затрупани во тунелот долг 4,5 километри во индиската држава Утархант, откако тој се урна на 12 ноември. Властите соопштија дека работниците се безбедни и дека имаат доволно светлина, кислород, храна, вода и лекови. Властите не соопштија што го предизвикало уривањето на тунелот, туку дека регионот е подложен на лизгање на земиштето, земјотреси и поплави. Акцијата за спасување е успорена од планинскиот терен. Северна Кореја ја извести Јапонија дека планира да лансира сателит помеѓу 22 ноември и 1 декември, што според Токио и Сеул би можело да биде трет обид да се стави шпионски сателит во орбитата. Јапонската крајбрежна стража денеска соопшти дека Северна Кореја испратила известување за лансирање во правец на Жолтото источно-кинеското море. Националната агенција за поморска безбедност на Јужна Кореја издаде предупредување до бродовите за планираното лансирање за истата област како и во случајот со претходните лансирања. На почетокот на оваа година Северна Кореја веќе двапати се обиде да лансира како што вели шпионски сателити, но без успех. Јапонскиот премиер Фумио Кушида ги осуди плановите за трет обити, рече дека одбранбените системи на неговата земја, вклучително и разурнувачката Егис и ракетите за воздушна одбрана ПАК-3, се подготвени за секоја неочекувана ситуација. Јапонија ќе соработува со САД, Јужна Кореја и други земји за да ја убеди Северна Кореја да не продолжи со лансирање на сателитот. Джозеф Бајден вчера го прослави 81-виот ротенден, со што е најстариот председател во историјата на Соединетите Американски држави. Белата куќа го фали искуството кое доаѓа со годините, а незиниот шеф Бајден, кој вчера го прослави 81-виот ротенден, се обиде да се пошегува за тоа, но знае дека годините му се главниот хендикеп една година пред председателските избори, пишува Франц Прес денес.
Дувањето на свеќите на роденденската торта рече си го засени дебакал. Самиот претседател Бајден на својот Инстаграм профил сподели фотографија на која се гледа дека свеќите со оглед на тоа колку се блиску една до друга предизвикале мал пожар. И покрај оваа лоша среќа, претседателот Бајден им се заблагодари на сите за честитките. Денес ми е роденден и знаете дека не е лесно да се наполнат 60 години, се пошегува американскиот претседател вчера, кога традиционално помилува две мисирки пред денот на благодарноста кој се слави во четврток. Џо Бајден е најстариот човек што некогаш бил претседател, неговиот мандат долго време е нарушен со тврдењата дека тој е ментално и физички неспособен за функцијата. Анкетите покажуваат дека 77% од американците се загрижени дека тој е престар за втор мандат. Почитувани гледачи, тука го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно!